Кавадаречкиот спорт беше еден од најмоќните во државата. Фудбал, кошарка, ракомет, мали спортови. Успесите мора да продолжат. Почитувани љубители на спортскиот времеплов, ќе се навратиме на далечната 1993-94 година, кога требаше кошаркарките на Тиквеш Флорида да го одиграат големото финале против екипата, силната екипа на студент Ино Спектар од кошаркарскиот куп на Македонија. Надпреварот требаше да се игра, односно се играше во Куманово. Но два дена пред тоа, на 11 март, значи на денешен ден, управата на кошаркарскиот клуб, се извинувам, Тиквеш Флорида, имаше состанок со единствена точка на која се разгледуваше сите оние активности што треба да се преземат за овој финален надпревар во Куманово. Па така се одлучи да се организира бесплатен превод за сите они заинтересирани граѓани пред се навивачката група Лозари да патуваат во Куманово. Па да видиме што забележа камерата на телевизија Sky канал. Зборното место беше пред ДТВ Партизан, па да видиме што се случуваше таму. Уште на почетокот да кажеме, ќе забележиме дека многу објекти ги немаше во тоа време, пред се кафаната Калимеро, го гледаме фитнес клубот на Партизан не постои и многу други објекти, во поната можете снимки, сето тоа ќе го забележиме. Беа ангажирани некаде околу 6-7 автобуси, а исто така и многу граѓани со свои автомобили тргнаа кон Куманово. Овој клип ќе го наречеме битката за Куманово, односно собирање, а потоа ќе имаме следен клип патување. Ева го овој автобусот на Хед Стиквеш. Ева навивачката група Лозари. Она што го говорев, многу објекти во тоа време што сега постојат ги нема. Тука некаде во позадина на навивачката група се денешните угостителски објекти Ладно Долче, Маджирката. А нешто подосна ќе видиме дека, еве сега во овој момент, менаджер Пантич му сугерира на момчето да го развие бајракот, а сето тоа да го регистрира камерата на телевизијата Скайкала. А позади гледаме дека имаме старата памушна, сега имаме тука стамбен објект и се наоѓа угостителскиот објект на фамилијата Мојсови. А веќе овде каде што се навивачите, се кафаните Ладно Долче и Маджирката на Горан Апашота. Еве, менаджер Пантич му дава инструкции како треба да се одвиваат сите работи за да тоа биде регистрирано од камерата на Sky канал. Од минута во минута се повеќе се собираат навивачи. Ние од управниот одбор на клубот имавме сите задачи. Часот и 20 минути, почитувани гледачи, се наоѓаме пред спортската сала Партизан. Е веќе негде на околу 200 гледачи се припремаат да влезат во автобусите и заминат за Куманово. Продолжуваме, значи сите членови на управниот одбор имаат свои задачи. Пред се во организацијата на навивачката група, еве го гледаме камерманот и техничарот од тоа време на Sky канал Зоран Кузманов и ред познати ликови од нашиот град. Еве тука се членовите на управата Тони Ристевски, Циглата и Горчето Ристов Абесинецот, кои исто така помагаат во распоредувањето на навивачите во автобусите. Тука се гледа дека во позадина ги нема оние стамбени објекти што сега ги имаме. Лозарите, секако во тука ги гледаме и браќата Далтон, пристигнуваат нови превозни средства. Ми се чини дека ова е автобусот на Руткоп, да. А веќе навивачката група се штима, извикуваат шампиони, шампиони. Амбициите на Тиквеш Флорида беа големи. Еве гледаме, тука е председателот, покојниот Тодор Белевски во друштво на секретарот Марија Нацев и членот на управниот одбор Јане Манчев.
а ние оперативците му даваме информации како оде распоредот на навивачите во кој автобуси. Ево го гледаме во бело Митко Манчев, газдата на телевизија Канал. Еден од виновниците што е сето ова регистрирано, секоја чест за Sky Канал, но и за оние што го зачува овој материјал да се продуцира. Расположен тренер Видо Секуловски во друштво на докторот Ангел Попангело. Збор два за овој голем транспарент Тиквеш Флорида Кавадарци. Имено го чекавме да се сошие таа вечер до 2 часот изутрина или 2 часот по полноќ. Тоа беше една работилница горе над градскиот стадион. Мислам дека мајсторот се викаше Славе. Го натеравме да шие цела ноќ се до 2 часот наутро, за да го земеме и да му го предадиме на набивачката група Лозари. Овде е веќе влевањето во автобусите. Ги замоливме поискусните Лозари да ни помогнат во сместувањето на набивачката група. Тоа многу ни помогна оние повозрасните, поискусните, а гледаме тука меѓу автобусите повторно председателот со секретарот, со тренерот, се пушат цигури, ева го и легендарниот Начо Тотов. И тука со помош на ева го Гаго Драги Пендев и останатите поискусни навивачи Лозари, направивме ред и поредок да безбедно се влезе во автобусите и да тргнеме кон Куманово. Сето тоа добро се заврши. Сите си ги зазедува своите места. Забележувам дека покојниот Тодор Белески тогаш, што се вели цигара врз цигара, и кај него беше одговорноста голема. Целта беше една и единствена, да се освои купот и да се освои шампионската титула. И еве ги двете ведети, што ја би рекол европски светски кошаркарки, Стојна Вангеловска, Корнелија Квесич, во позадина Маја Видикова, повторно тренерот Видој Секулов со помошниот тренер во позадина Тодор Андов и лево се легендарните градски личности инволвирани со децени во спортот, доктор Јован Джушев и Најчо Тотов. И од кога навивачите ги зазедува своите места, караванот веќе беше спремен, првата тура од караванот да тргне кон Куманово. Го гледаме во автобусот покојниот Перето на Момчило, еден од првата генерација навивачи на Тиквеш. Ева го и помалиот автобус на Пелагонија, потоа следуваат и другите автобуси. Тука најватрената група на Лозарите и автобусот на Рудкоп. И останаа уште два автобуси што нешто покосно ќе тргнат кон Куманово. Само пред неколку минути беше гужва и галама. Откога заминаа автобусите, малце се стиши, а ова е секретарот, да, Марија Нацев, и караванот тргна, сето тоа го регистрираше нашата камера. По патот се имаше само една цел, да се освои првиот трофеј, купот на Македонија, и тоа воедно да биде прв трофеј за град Кавадарци во независна Македонија. Ова е автомобилот на председателот Тодор Белевски. Тука имаме уште неколку во караванот наши сограѓани, пред се Ацо Селекта. Имаме два автомобили на телевизија Sky Канал. И овака одеше се до првата наплатна рампа. Се притицувавме, се поздравувавме. И секој член на управниот одбор имаше задача и беше со навивачите во автобусите. Ова е оној главен автобус на навивачката група Лозари. А во другите автобуси беа исто така членови на управниот одбор.
кои имаат задача да се координират со сите оние наши граѓани што се качија да патуваат за Куманово и можам да кажам дека се беше во најдобар ред. Немаше никакви инциденти и мислам дека тоа се трите основни столба за голем успех. Значи стабилен клуб, медиум и навивачка група. Кога три овие фактори ќе се соединат и тргнат за освојување, ја како што го нареков овој клип, битката за Куманово, тогаш сигурно со гаранција и ќе се успее. Деда ме тука е во овој автобус, одговорен Јане Манчев, а ова е Менче Милошева, сега живе и со своето семејство во Австралија, поздрав до неа. Еве, веќе ја поминавме првата напратна рампа. И тука гледаме председателот на клубот, Тодор Белевски, оде да го регулира преминот преку наплатната рампа за преостанатите автобуси со навивачи кои треба да поминат и да патуваат кон Куманово. Ова е само дел од караванот што патуваше кон Куманова, иначе непосредно пред надпреварот многу наши сограѓани со своји автомобили дојдоа да присуствуваат на овој. И ево го нашиот автобус, каде што одговорни сме јас и Тони Ристевски Циглата, иначе Тони Балкан Турис, иначе требаше и он да биде гостен овде во нашето студио, да не биде наш соговорник, не беше спречен затоа што патува на службено патување, но се надеваме во некои од следните клипови дека ќе го имаме како наш соговорник. Навивачите беа расположени уште по патот. Го гледаме повторно. После на платната рампа, секретарот на клубот Маријан Ацев и се така беше до пристигнувањето во Куманово. Кавадаречкиот спорт беше еден од најмоќните во државата. Фудбал, кошарка, ракомет, мали спортови, успесите мора да продолжат.